Здраво, јас сум Алекс. Јас сум Борнео. И ние сме во потрага о последните култ звезди. Сите оние јутубери кои што прават екстра видеа. Правиш пренкови? Прати ни видеа. Правиш туториали? Прати ни видеа. Правиш геймерски видеа? Прати ни видеа. Ти можеш да бидеш следната јутуб звезда која што ќе освои Македонија. Што треба да направиш? Се што треба да направите е да ставите кратко видео кој што ќе објасните зашто сте вие последната јутуб звезда. Употребувајќи ги хаштаговите Coolstar и Telekom МК. Се натпреварувате за две карти за Vidcon конференцијата во Амстердам. Годините не се пречка. Под 18 можете слободно да земете родителство. Добивате две влезници и можете да одите со вашето кул друштво. Не чекајте. Аплодирајте одма. Чекаме кул видеа. Чао.